Ќе изградиме нов кружен тек на улица Бутелска, а целосно ќе ги реконструираме улица Бутелска и Радишанска со нова атмосферска канализација. Ќе има две нови училишта, три нови градинки, два нови затворени базени, два нови парка и нов културен дом со плоштад. Шуто Оризари ќе добие нов културен дом и нов стадион. Ќе изградиме нов спортски центар, три детски парка и 3 километри атмосферска канализација. Забрзо ќе биде довршен и пуштен во употреба мостот на Љубљанска, а ќе изградиме и нов парк на Лепенец. Три монтажни гаражи во Карпош, четири лептокарија и Млечен, два резервоари за вода, висока зона Карпош и Бардовци. Ќе го решиме проблемот со детските градинки. Туристичкиот комплекс Матка целосно ќе го модернизираме, ќе изградиме нови паркинзи, а ќе ја реконструираме и главната улица во Сарај. Ќе направиме спортска сала во Љубин, улици, водоводи, канализации во Сарај, Љубин, Шишево, Рашче и Матка. Проблемот со водоснабдувањето во Ѓорче Петров конечно ќе го решиме преку изградба на нов резервоар, а ќе ја пробиеме и изградиме улица Шарпланинска. Ќе има доградба на пет училишта за едносменска настава, пет нови детски градинки, пет нови спортски комплекси и нов парк на кеот на реката Вардар. Прво човек, потоа градоначалник. Орце Ѓоргиевски. Избери број 9.